Законот за јазиците се подготвува и ќе биде донесен пред локалните избори, изјави денеска претседателот на Владата на Република Македонија Зоран Заев. Законот за јазиците, посочи Заев, веќе се подготвува во Министерството за правда и многу бргу се очекува да биде доставен до владата, од каде што потоа ќе се процесуира до Венецијанската комисија и парламентот. Собраниска седница, додаде претседателот на владата, може да има и пред добивањето на експертизата од Венецијанската комисија. Јас верувам дека една работа е сигурна, владата ќе го донесе законот сигурно пред локалните избори. Ако бидеме подготвени со Венецијански комисии, сѐ ќе го донесеме и на парламент законот. И само следете не, ќе видите како ќе растат гласовите и на Македонците, и на Албанците, и на Турците, и на Србите во оваа владеачка коалиција, заради тоа што сум убеден дека народот сака решавање на проблемите. Никој не губи ништо. Согласно европските конвенции, секој има право на еднаквост во ова наше општество и јас на многу транспарентен и среќно ориентирачки начин ги презентирам работите, заради тоа што сите имаме право на еднаков живот, сите имаме право ова наша Македонија да чувствуваме како своја и во правата и во врските. А денеска, како што беше најавено, во собранието средба одржаа партиите од албанскиот блок. Тема на разговор беа точките од декларацијата на албанските партии, меѓу кои и законот за јазиците. На средбата присуствуваа лидерот на ДУИ Али Ахмети во придружба на Садула Дураку, Луан Треси од ДПА, Газим Острени од Унитети, Сурија Рушити од ДРДПА и Весел Мемеди од НДП, кој всушност беше и иницијатор на средбата. БЕСА не учествуваше на средбата затоа што смета дека останатите партии не се придржуваат до тоа што го договарале во процесот на креирањето на платформата, односно, како што информираа, поради непринципиелниот однос на партиите што се дел од владеачкото мнозинство.